Од 27 до 31 мај во Битола во Центарот за култура се организира ревија на италијански филмови, прозорец кон италијанскиот филм. Во текот на фестивалот ќе бидат прикажани филмови од најновата италијанска продукција кои третираат теми за актуелната состојба во италијанското општество и прашања кои го засегаат современиот човек, а фестивалот беше отворен со филмот Големата убавина на Паоло Сорентино. Abbiamo scelto una selezione di 5. Значи, се одлучивме фестивалот да го отвориме со филм кој што доби Оскар за да покажеме вредноста на италијанската кинематографија и на тој начин да го отвориме фестивалот. Значи, италијанскиот е втор странски јазик кој што се изучува на државниот факултет во Скопје и токму на тој начин сакаме, на овој начин сакаме да го расшириме присуството на италијанскиот јазик во Македонија, сметајќи на тоа дека во Италија живеат 100.000 македонци, значи секој 20-ти живее во Италија. La finestra sul cinema è un ponte tra l'Italia e la Macedonia che vogliamo mantenere vivo. Значи, прозорецот кон италијанскиот филм е мост кој што ги поврзува Италија и Македонија и секој организиран настан го поттикнува и го развива овој однос меѓу Италија и Македонија. Значи, Битола е татковина на кинематографијата и во овој момент воспоставуваме една копродукција меѓу Македонија и Италија и се трудиме да снимиме неколку филмски сцени токму во Битола. Фестивалот е во соработка на Амбасадата на Италија, Јазичното студио Лингва и Центарот за култура. Големо е значењето, бидејќи едно од главните активности на Центарот за култура е редовниот кинорепертуар преку дигиталното 3D кино, но секако значајна е и современата европска кинематографија, а тоа го постигнуваме со прикажување на филмови во соработка со странските амбасади, значи покрај традиционалната соработка со германската и француската амбасада во Република Македонија, веќе четврта година, имаме одлична соработка и со италијанската амбасада во Скопје, четврт пат го ја реализираме ревијата на италијански филмови, тука еден од соработниците и јазичното студио Лингва. Италијанската кинематографија е врвна кинематографија, една од водечките. Оваа година програмата е повеќе од одлична. Ревијата на италијански филмови, прозорец кон италијанското кино е многу значајна за самиот град, значи за Битола, затоа што тоа го покажува присуството на италијанската култура тука. И покрај тоа што италијанскиот јазик не е задолжителен предмет во средните училишта, значи тоа покажува дека италијанскиот јазик е сепак присутен, дека постои интерес и желба истиот да се изучува во нашиот град. Наскоро ќе се снимаат два нови филмови во италијанско-македонска копродукција. Значи, веќе постојат две здруженија кои што се интересираат да снимаат тука. Значи, веќе имаме преговори со едно здружение кое што представува, односно директор на фотографија кој што два пати беше наградуван за Оскар, а веќе бил дел и од жирито на Манаки. Значи, улогата на владата е да го поттикнува тој интерес, а понатаму следи реализација на проектот. За реализирање потребни се многу приватни учесници и сето тоа на крајот ќе се финализира. Димитровски истакна дека снимањето на филмовите е од особено значење за нашиот град. Па тоа многу значи, покрај фестивалот Брајке Манаки, Битола преку филмските екипи кои што доаѓаат и одбираат како дестинација се повеќе станува филмски град и тоа е едно навистина одлично искуство за градот и радува фактот што врвни филмски екипи се предводени од навистина атрактивни имиња доаѓаат тука да бидат да снимат дел од своите филмови, а тој тренд кој што почна последните десеттина години продолжува и секогаш е убаво искуството кога конкретно на фестивалот Брајке Манаки имаме премиера на дел од филмовите или во Центарот за култура на дел од филмовите кои што се снимале баш тука. Во текот на фестивалот, љубителите на филмската уметност ќе имаат можност да ги погледнат филмовите «Сто клина» на Ермано Олми, «Места за стојање во рајот» на Карло Вердоне, «Добро утро, тато» и «Некој вели не» на Джан Батиста Авелино.